Nov понеделник, нова утринска дружба. Јас и мојот денешен гостин ветуваме дека ќе бидеме добро друштво. Тој е композитор, продуцент, аранжер, музичар, кој создава музика која се слуша со срцето. Добро утро му посакувам на Димитар Мите Димовски. Добро утро, Мите. Добро утро и голем поздрав од мене до сите гледачи што ме гледат утро. И да им посакам убава недела и убав ден. Мите, еве не, кај вас во студиото? Добре, дојдовте. Што ново се токми овде? Што да, на што работите во моментов? Немам конкретно, мислам, еден проект на кој се фокусирам во моментот. Многу различни проекти. Работам музика за еден краток филм, за еден мој пријател во Белград. Работиме нова песна на Игор Джамбазов. Спремам нов проект, нови мелодии со мојот Митан проект. Работиме нови песни со Темпера. Многу е возбудливо, многу различни музики. Штотуку ја завршив нова музиката, мислам штотуку периодов беше завршена музиката за баш серијава што оди кај вас на Матава Куден притвор, јас сум композитор и таму. Така да, разни музики, разни стилови и се шалтам од ден и ми е интересно, малку вака, малку така. Тоа дава една возбуда. Еден ден работам филмска музика, еден ден работам world music, друг ден рок енд рол, малку Джамбазов, малку Гуру Хари и така натаму. Вие создавате музика што се слуша со срцето. Мите затапаните во цилиндар, да, Архангел, пара, Темпера, така. Но Мите и композитор, продуцент, аранжер. Каде е Мите свој на своето? А сегде сум свој на своето, иначе ако не сум свој на своето, немам да бидам добар во тоа што го работам, а мојата девиза е да дадам, да си исцедам максимум во секоја сфера од музиката која работам. Највозбудливо е секако за тапаните на концерти, големи концерти со многу народ. Тоа е возбуда. Друга е возбуда која компонираш музика, да видиш очекувањата дали ќе ги исполниш, прво пред себе, како ќе испадне мелодијата што ти свири во глава, нели? Како ќе се залепи за она кај што е предвидена. Трета возбуда е кога имам бенд, кога продуцирам, еве завршивме, скоро беше Superhix, бевме од дека, работевме нови материјали за нивниот нов албум, секогаш предизвик, дал да поставиме ваков звук, дал да поставиме да пробаме нешто ново, да пробаме нешто испробано, како да пресечеме и секогаш е возбудата, не, морам да се шалтам, ја имам една така мултитаскинг во главата која, аха, сега свириме концерт, свирам бубањ, но секогаш, тоа некако подсвесно ми е, и кога свирам бубањ, го продуцирам звукот и на бендот, и на својата свирка, како бубњар стартав, како тапанар, да кажеме на македонски, да бидам попрецизен, тоа ми е влезот во музиката, во светот на музиката ми се тапаните. Со цилиндар, на своја 12 годишна возраст, до ден денес, јас се препуштив животот да ми тече ко музика. И низ музика. И потоа полека почнав да аранжирам. Еве да спомнам едно од првите мои аранжерски numeri je da spomneme na Macfest moja gitara od Bankrot Blues Band, pesna koja ден денес се врти по радио станиците и е на свирки. Така влегов во аранжерските води, работев доста аранжмани за други артисти. Потоа почнав да компонирам. Годинава сакам да напоменам дека е 31 година на Тралала студио. Значи, можете да замислите, во 31 година, над 400 проекти од сите жанрови. Најчесто, македонска музика, но и доста соработки со артисти од странство, дал на овој начин, како продуцент, како студио. И, да ви кажам, не би се менувал за ништо друго. Споменавте звонење на музиката во главата. Е, како тоа звонење на музиката во главата го преточувате во песна, во дело што ќе го подпевнуваме сите? Процесот е да, ист секогаш. Прво треба да ви зазвони во глава, да видите
кој е та, јас секогаш викам, музиката е моно. Значи, во смисол, мастер во музиката е темата. Да можеш да ја испееш, или да ја извиркаш, или да извириш на моно инструмент, на камал, на гитара. Се е друго аранжман и пратна. Значи, мастер во музиката е темата. Ти-ди-ди-ди-ди-ди-да-и-да-да. Па-ри-ди-ди-ди-ди-да-ба-да-да. Тоа е темата од преспав. Другото што го направив е аранжман, али темата е таа која е препознатлива, која носи, са тоа ја испеав од преспав, нели темата која имам искомпонирана, но разни музики што се пројавуваат и што сум ги работал, мастер е прво темата. Кога ќе ја најдеш темата, онда ќе го видиш духот во кој сакаш да ја прераскажеш. Јас стално ми бил предизвик прераскажувањето на музиката и на темата. Голем успех и многу сум горд на тоа. Постигнав со Митен проект. Митен го крстив по мојот дедо Митен, по кој сум и јас крстен. И тоа е Македонски рози, еден од најуспешните, далеку дофрлени проекти со македонска музика. Инспирацијата е од македонската народна музика. Но разликата е во тоа што е прераскажана на друг јазик, во духот како ќе ја прераскажете. Значи, земаме македонска изворна музика, ни сум прв, ни сум единствен, ни сум последен во тоа, него тој беше проект еден кој се ја раскажа македонската етно музика на world stage, на world музика, значи, со еден специфичен јазик, не раскажан до сега. Каде ја наоѓате инспирацијата и мотивацијата? А во емоцијата. Во емоцијата, ако си, не знам, ти среќен, а имаш предизвик пред тебе, онда ти дурски работи ти одат. Некогаш, чудна работа е инспирација, да ви кажа. Чудна работа е. Некогаш, не знам, најпросто кажано, не знам, звук од надвор, од дворот може да ви инспирира. Ритмичка делница на во возење на кола да ви инспирира. Пеење на птица, гледање на филм, поглед на убав човек, добра дружба. Се може да биде инспирација. Сите имаме шанса да го искачиме собствениот врв. Го искачи ли мите својот? А врвот никогаш не можеш да го искачиш до крај. Не знаеш што следи следно. Но секогаш се трудам, ја сакам стално да, кога ќе учествувам во проект, во било која сфера, дарка, тапанар, композитор, аранжер, продуцент, секогаш и после 40 години бавејќи се со музика, да го дадам максимумот, да го искачам пикот, т.е. врвот, што го викате, во дадениот момент. Имаме сите денови кога се оди како подмачкано и како што треба. Но имаме и такви кога ништо не оди од рака. Како мите се справува со тие денови? Па нема да знаеме кои се добри денови, ако ги нема и лошите. Па да направиме компарација. Понекога знам да се затворам од дека, да работам безброј сати и тоа лесно да тече. Па после тоа, мислиш дека си го достигнал пикот во дадениот проект. Секогаш правам пауза, да можам да видам од дистанца што е она што сум го сработил. Да му навам оверчек, што викаат на англиски. Убава проверка. И понекогаш, која премногу ќе влезиш во некој проект, има фази која ќе кажеш, еј, ова, ништо не чини, све бриш. Па после ќе се вратиш, тие се некои уметнички можда или не знам духовни состојби, да кој ќе се презаситиш од нешто, па направиш па малку горе, малку долу, но со одредена пауза ќе ја видиш правата вредност. Најдобро е секогаш дистанцата биде малку поголема. Со вашата супруга делите иста професија. Кај вас мора да е многу интересно на вашите семејни собиранки. Така, Тања е дипломиран уметник, има завршено ликовна академија. Значи, нејзиниот спектар на бавење со уметноста е поширок. Се бави со уметност, она е и графички дизајнер и
izvrsen pejač. Znači, ja stalno se oduševujem na njezinata interpretacija, tako i se nadam ne spoji prikaznata so ljubavta na muzika. I sam mnogo sreken, imam prekrasno dete. To je najgolemata ubavina mi je njegovata nasmevka, koja je mnogo muzički talentiran, izuzetan slohista, no njegovite interesi se različni od muzikata. Тоа што го води, тоа го пуштаме да се бави со тоа што го интересира. Тања знае да си пее по дома, јас знам да уживам. Посакувам уште многу убави дзвонења во главата, уште многу убава музика. Мисла. И повторно да се видиме. Секако, и да ги поздравам сите луѓе што не гледаат денеска, уште еднаш да им посакам добро здравје, да го зачуваме. Да ја зачуваме убавата мисла, здравиот разум, да се чуваме меѓу себе и да се почитуваме и да се сакаме. Благодарам што ово утро бевте гости на Македонија. Голем поздрав, благодарам што ме поканивте и што дојдовте.